Дигитализација и современо производство може да ги врати младите во текстилната индустрија. Сегашниот лон систем е поврзан со поголем број вработени, но најмногу со ниски квалификации. Ако се напушти овој концепт, тогаш ќе се овозможи целосна трансформација на овој сектор, кој со обучени млади луѓе ќе може да биде конкурентен во светски рамки, смета Јасмина Чапова од Верамон, каде веќе имаат сертифицирана обука за 3D дизајн. Треба да се понудат дигитални технологии, треба да се понуди технологија која што е атрактивна и интересна за младите. Практично, вие не можете да привлечете млад кадар кој што ќе работи на начинот на кој што работиле неговата баба, прабаба и така натаму. За да привлечеме ние нов кадар, мора да воведеме дигитални технологии. Една од опциите е 3D модниот дизајн. И ние еве ја практикуваме и ја воведуваме. И од останатите текстилни компании велат дека се важни реформи. Акцент треба да се стави и на неформалното образование. Од насочување на младите кариерно насочување уште од основно образование, потоа стимули за луѓето што ќе бидат на средни стручни училишта, со пракса, со практична настава во фабриките со одредени парични средства, као джепараци и така натаму, за да се стимулираат тие луѓе за такви занимања. Компаниите се подготвени за пракса на учениците, но важно е да постојат места каде младите ќе имаат можност да добијат информации во врска со можностите што им се нудат, бидејќи вака гледаат само два излези. Не е сосема точно дека сакаат да работат само во администрација. Има млади кои што се предприемачи. Агрикултура мислам дека не ги интересира премногу, но се уште постои ризикот и интересот за иселување од државата. Откако текстилството излезе од ковид кризата, се соочи со зголемен број нарачки, но и недостиг на работници.